Добро утро на сите. Добро дојдовте на денешната презентација на инвентарот на стакленички гасови за секторите енергетика, индустријски процеси и отпадот од овие сектори во рамките на проектот Трет двогодишен извештај за климатски промени. Инвентарот е изработен од страна на МАНУ и локални консултанти во рамките на проектот, а истиот го спроведува Министерството за животна средина и просторно планирање со техничка и финансиска поддршка од UNDP и од ГЕФ. Јас сум Петранка Бончева, дел од CBIT проектот на UNDP и Министерството за животна средина. И на почетокот би сакала да кажам неколку технички работи околу денешнава дискусија. За време на презентациите на сите ќе ви биде исклучен микрофонот. Доколку имате некој технички проблем или сакате да поставите прашања, користете го четот. Откако ќе завршат презентациите, јас или Павлина ќе го прочитаме прашањето и некој од презентерите ќе го одговори. Сега бидејќи има малку учесници, сметам дека во зависност од времето можеби ќе може после прашањата да се продолжи со дискусија и поединечно да се вклучат сите оние кои имаат некои дополнителни прашања. Денешните презентации ќе започнат со краток вовед од страна на Павлина Здравева, раководител на проекти за климатски промени во UNDP. Павлина е вклучена во развојот на сите... Павлина е вклучена во развојот на сите национални политики и стратешки документи поврзани со климатски промени во државата, една од пионирите кои воведоа иновации во справување со климатски промени. Потоа емисиите и трендовите на стакленички гасови од секторите енергетика и индустријски процеси ќе ги презентира Верица Тасевска-Ѓоргиевска. Верица е научен соработник во Истражувачкиот центар за енергетика и одржлив развој при МАНУ. Има долгогодишно искуство во изработка на инвентари на стакленички гасови, како и моделирање и анализа на мерки за ублагување на климатски промени, учествувајќи во изработка на повеќе национални извештаи за климатски промени. Исто така е дел од тимот на МАНУ, кој е одговорен за моделирање на енергетскиот развој со моделот Маркал Македонија. Понатаму ќе следи презентација на емисиите и трендовите на стакленички гасови од отпадот од секторите енергетика и индустријски процеси, која е подготвена од Александар Дединец. Александар е исто така научен соработник во МАНУ. Само да дозволам, имаме уште гости кои чекаат. Само момент. Супер. Мислам дека може да започнеме, Пале. Поведе? Да. Благодарам. Да повторам за оние кои што сега се вклучија, дека прашања ќе може да поставуваат во чет боксот кој што се наоѓа во десниот агол од апликацијата. Јас немам презентација. Би сакала само да дадам краток вовед. Значи, денеска сме тука да го презентираме последниот подготвен инвентар на стакленички гасови. До сега овие инвентари се подготвуваат во рамките на проекти за подготовка на национални планови за климатски промени или двогодишни извештаи за климатски промени, кои Министерството за животна средина и просторно планирање ги спроведува во државата со техничка и финансиска поддршка од UNDP и ГЕФ. Пепа ги постави, ви кажа правилата. Значи, краток вовед за оние кои што можеби за прв пат се присуствуваат на ваква работилница. Инвентарот на стакленички гасови представува пресметани емисии на стакленички гасови во нашата држава, кои што се однесуваат на потрошувачка на горива, отпад и слични работи. Значи, битно е дека емисиите на стакленички гасови не се мерат, туку се пресметуваат и даваат основа за сите климатски акции и политики во нашата држава. Многу институции служат како извори на податоци и можам да забележам дека имаме добар инвентар и воведено многу практики со кои што служиме како пример во регионот. За пресметка на овие инвентари се користи база во Excel, која што ја пропишува Рамковната конвенција за климатски промени, која што ја користат сите држави во светот.
И досега имаме серии на емисии на стакленички гасови за периодот 1990 до 2016 година. Значи, овој последен инвентар ги покрива последните 2 години, 2015 и 2016. До крајот на оваа година ќе направиме напор да ги пресметаме емисиите до 2018 година. Не можеме да одиме многу понатаму, бидејќи користиме најчесто статистички податоци и други типови на податоци за кои што можеме да пресметаме минус 2 години од тековната. Значи, најмногу во 2020 што можеме да стигнеме со емисиите на стакленички гасови е минус 2 години, тоест 2018. Кога сега неколку зборови околу терминологијата. Значи, стакленички гасови се неколку гасови кои што го предизвикуваат ефектот на стаклена градина. За кратко од презентациите ќе чуете кои се. Зборуваме за емисии, односно колку тие се емитуваат од нашите секојдневни активности, и за планирање колку се абсорбираат. Единствено, планирање се случува поради секторот шумарство, односно дрвјата кои го абсорбираат јаглеродниот диоксид. Овие сите 5 гасови се различни, меѓутоа сите тие се пресметуваат во еден гас, кој што е така наречен гас, кој што го викаме CO2 еквивалент и кој што ги содржи емисиите на сите овие гасови. Значи, кога ќе зборуваат понатаму презентерите, ќе зборуваат во CO2 еквиваленти, меѓутоа ќе кажат нешто околу поединечните гасови. Емисиите доаѓаат од 5 сектори, меѓутоа има повеќе од 60 подсектори, значи многу се детални. Најголем дел од емисиите во нашата држава доаѓаат од секторот енергетика. Значи, тоа е околу 74% и тоа помалку или повеќе скоро во целиот период. Потоа од земјоделие околу 12%, индустријски процеси околу 8% и отпад од 6%. Најголеми емисии имаме на јаглероден диоксид, околу 76%, потоа на метан и на азотни оксиди. Сега би ја повикала Верица да почне со презентацијата за два сектори кои што се едни од главните емитери, тоа се енергетика и индустријски процеси. Благодарам, Пале. Само да ми се овозможи да го споделам екранот ако може. Само секунда. Имаш дозвола. Пробај. Уште ми јавува. Говорите сега. Можам. Добар ден на сите учесници и од мене. Јас ќе се обидам да дадам воведно и да се надоврзам воедно и на Пале што е работено во рамките на изработката на инвентарот на стакленички гасови за нашата земја во рамките на третиот двогодишен извештај. Прво сакам да кажем накратко зошто се важни ваквите инвентари на стакленички гасови, бидејќи преку изработка на овие инвентари се идентификуваат главните извори на емисии и активностите од кои потекнуваат тие емисии. Преку на некој начин се овозможува по научен пристап да се разберат кои се тие активности и извори на емисии. И на тој начин може да се овозможи добро да се одберат политики за облажување на климатските промени и да се формираат соодветни политики за нивна имплементација, односно понатаму преку формирање на тие политики и да се овозможи да се разберат врските помеѓу загадувањето и ефектот од загадувањето што се јавува и на некој начин да се овозможи следење во иднина на политиките кои ќе се усвојат и начинот на нивна имплементација. Затоа е многу важно при изработката на овие инвентари да се дефинираат улогите
и клучните субјекти во рамките на процесот на изработка на овие инвентари, па на овој слайд е дадена една шема за нашиот процес на изработка на инвентари, каде што се гледа дека со поддршка, главно овие се изработуваат со меѓународна поддршка преку ГЕФ и овозможено преку UNDP. Како што спомна Пале, главен извор се податоците од Државниот завод за статистика. Меѓутоа се користат и за секој поединечно од секторите дополнителни податоци во зависност од потребите. Исто така се користат и меѓународни бази со податоци за различни сектори, како UN, FAO, базите со податоци за емисиони фактори од IPCC. Понатаму, со помош на овие податоци за секој од секторите кои се нарекуваат activity data или податоци за активност во секој од секторите, согласно упатствата од IPCC се пресметуваат емисиите поединечно по сектори. Во овој инвентар беа вклучени изработката по сектори беше поделена помеѓу како институција МАНУ, која беше одговорна за секторите енергетика, индустријски процеси, користење, производи и инвентарот за делот за отпад. За делот за земјоделство, шумарство и други употреби на земјиштето беа одговорни од експертите од Факултетот за земјоделски науки и храна, Шумарскиот факултет и Земјоделскиот институт при УКИ. Овој процес секако после изработката и пресметка на емисии опфаќа и проверка или верификација на пресметаните емисии преку соодветни процедури усвоени во рамките на процесот на изработка, која ќе се направи ова верификација вклучувајќи и национални експерти кои не биле вклучени во изработката на поединечните инвентари по сектори, меѓутоа и меѓународна ревизија на некој начин за обезбедување на квалитет. Понатаму, откако ќе заврши овој процес, преку Министерството за животна средина и просторно планирање како одговорна институција, сите овие инвентари се поднесуваат према меѓународната према UNFCCC. Друга употреба, како што кажав, може понатаму овие инвентари да бидат искористени и при развојот на други национални и плански документи. Во рамките на овој инвентар е изработен врз основа на упатствата од IPCC од 2006 година и нивните подобрувања кои излегоа во мај минатата година беа опфатени во рамките на можностите кои се релевантни за нашиот инвентар. За изработката беше користен софтверот што го дава IPCC. Верзијата од 2019 година достапна. За факторите со кои се одредува потенцијалот за глобално затоплување, односно факторите преку кои емисиите на стакленички гасови се изразуваат во CO2 еквиваленти, беше одлучено да се користи четвртиот assessment report од IPCC, бидејќи Македонија веќе репортираме на некој начин со упатства од 2006 според, иако не сме обврзани по тие да репортираме, одлучивме да одиме чегор понапред и да репортираме и со фактори за global warming potential како анекс 1 земјите. Накратко Палек објасна кои стакленички гасови се опфатени. Би сакала да додадам дека покрај стакленичките гасови се пресметани и емисиите на гасови со индиректно влијани или прекурсори, така наречени, или non-GHG емисии, каде во овој инвентар беше направена пресметка на глерод моноксид, NOx, MVOC, SO2 и дополнително за прв пат вклучуваме и емисии на NH3. Пресметката во овој
е направена за емисиите за овие 3 години, 14, 15 и 16 година, и како и во претходниот инвентар, во претходниот двогодишен извештај, применето е повисок метод за пресметка на емисии за секторот енергетика, за активностите при кои се сегорува гориво, во секторот индустријски процеси, по-конкретно во минералната и металната индустрија, и за секторот отпад со примена на FOD метод. Визуелно тука се прикажани нето емисиите, сумарни резултати. Пале се осврна со бројки, меѓутоа ова е слика на нето емисиите, каде што се вклучени и емисии на стакленички гасови, како и понирања. Се забележуваат одредени варијации во 2000, 2007 и 2012 година, одскокнувања како резултат на пожарите, каде што наместо синкови во секторот шумарство се јавуваат емисии. Меѓутоа, доколку се одземат понирањата во шумарството и другите употреби на земјиште, значи доколку се земат само емисиите од земјоделството кое е резултат на активностите за одгледување добиток, тогаш сликата е малце поинаква, и се забележува опаѓачки тренд на емисиите и во однос на 90-та година опаѓаат за 19%, додека во последните 3 години за 5%. Доминира секторот енергетика, како што беше претходно кажано, а од гасовите, стакленички гасови, најголем удел има јаглерод диоксид. Подетално за секторот енергетика. Во секторот енергетика се опфатени неколку емисии од неколку подсектори. Тоа се активности при кои се сегорува гориво, фугитивни емисии од цврсти од течни горива, и спрема упатствата има и во инвентарот се нуди можност за зафаќање и складирање на јаглерод, меѓутоа кај нас ова се уште не е можност и затоа тоа што е прескртано не е опфатено во нашиот инвентар. Од активности при кои се сегорува гориво, под категории се енергетските индустрии, производствените индустрии и градежништво, и од другите сектори опфатени се комерцијалниот институцијален сектор, кои поради начинот на распределба во енергетските биланси се репортирани како неспецифицирани во рамките на нашиот инвентар, во категоријата неспецифицирани, дополнително другите сектори се опфатени домакинствата и согорувањата на енергенти во рамките на земјоделството за енергетски потреби, во земјоделството, шумарството и сличните сектори. Енергетиката исто опфаќа и емисии од употреба на горива во транспортот, меѓутоа овој дел ќе биде обработен повеќе во следната работилница и повеќе детали ќе биде дадени таму. Дополнително, мислам, во рамките на секторот енергетика се пресметуваат и фугитивни емисии од ископување на цврсти горива и од пренос и дистрибуција на течни горива како нафта и природен газ. На овај слайд се прикажани сумарните емисии од овој сектор, каде што се забележува дека категоријата енергетски индустрии доминира со учеството, иако во последните години се забележува пад на учеството од оваа категорија, како резултат на зголемување на учеството на емисиите од транспортниот сектор. Меѓутоа, генерално се забележува тренд на опаѓање на емисиите во енергетскиот сектор од околу 23% споредено со 90-та година. Генерално поради промена на горивата во делот категориите,
односно замена на поинтензивните фосилни горива со помалку интензивни од аспект на емисии на стекленички гасови и во едно помало производство на електрична енергија во нашата земја, која се заменува со увоз во последните години. Доминантен стакленички газ е CO2 со повеќе од 96% за целиот временски период разгледуван во рамките на овој инвентар. Поконкретно, во важната категорија енергетски индустрии, опфатени се емисиите од производство на електрична енергија, од комбинирано производство на топлинска електрична енергија и производство на топлинска енергија во топлани, како главни енергенти во овие сектори се лигнитот, природниот газ и мазутот. Меѓутоа, во последно време, особено во секторот за производство на топлина и во комбинирано производство на топлинска енергија и електрична, мазутот се заменува со природен газ, токму и поради тоа делимично и тоа е причината за намалувањето на трендот на емисии. Меѓутоа, како што кажав, и намаленото производство на електрична енергија е значајно тука, бидејќи голем дел се снабдува со увоз. Вкупните смалувања во последниве 3 години се околу 20%. Во категоријата производствени индустрии и градежништво опфатени се емисиите од користење на горива и енергенти во повеќе индустрии за производство во застапени кај нас. Како што се гледа, доминираат во емисиите, се забележува паѓачки тренд и тука, главно поради намаленото индустријско производство во последните години. Меѓутоа, во поглед на учеството на поедините сектори, најголем удел има индустријата за железо и черлик, а потоа следи индустријата за неметални минерали. Бидејќи, како што може да забележите слайдот, се користат доста различни горива и може во една индустрија да има промена од едно гориво во друго со текот на годините. Не може да се извлече некој заклучок во однос на трендот во зависност од горивата. Меѓутоа, се гледа дека и овој сектор придонесува значително со емисии во рамките на секторот енергетика. Од другите сектори, на слайдот се прикажани емисиите од домакинствата и од користењето на горива во земјоделството, за енергетските потреби во земјоделството. Како горива што се користат претежно фосилни се лигнит, течен нафтен газ, моторен бензин. Меѓутоа, тука се забележува и користење на биомаса и дрвни отпадоци како пелети, брикети и други остатоци од земјоделскиот сектор. Сакам да нагласам дека во овој дел и во овие графици емисиите од користење на биомаса не се вклучени во вкупните емисии по сектори, бидејќи тие спрема упатствата на IPCC се репортираат посебно, бидејќи не се сметат како емисии кои имаат влијание, бидејќи се од биогено потекло. Меѓутоа, потрошувачката на овие енергенти како е важна во сите сектори и затоа е релевантно да се спомне тука. Трендот на смалување на емисии во секторот домакинства претежно е поради резултат на намалената потрошувачка на нафта за ложење, односно екстра лесно гориво, кое е било поинтензивно во минатиот период и замена со други видови на енергенти како електрична енергија или биомаса. Затоа на овој график се забележува поинтензивен пат во секторот домакинство. Како што кажа, во други сектори претходно беа фатени емисиите и од комерцијалниот и односно институцијален сектор, кои до 2005 беа репортирани во претходните инвентари како емисија во комерцијален
сектор, меѓутоа бидејќи во енергетските биланси кои се главен извор за пресметка на емисии, овие податоци за потрошувачка на гориво од овој сектор се репортирани во категоријата други, односно неспецифицирани сектори, па со цел да се согласиме со енергетските биланси кои се во период податоците за пресметка на емисии од комерцијалниот сектор во овој инвентар се репортирани пред 2005 година како неспецифицирани со цел да се добие конзистентна серија без прекини за емисии од овој сектор. Генерално се забележува тренд на пораст на овие емисии. Она што е видливо тука на овој график е еден пик кој се јавува во 2005 година. Меѓутоа тоа е резултат на поголема потрошувачка на мазут и нафта, односно дизел за ложење и дизел за транспорт во овој сектор во 2005 година, кој во 2016 година на некој начин е заменет со повеќе, овие енергенти се заменети со електрична енергија, чии емисии на некој начин се веќе рефлектирани во делот за енергетски индустрија, каде е опфатено производството на електрична енергија. Фугитивните емисии, генерално во Македонија, се резултат на ископување на јаглен и ракување со површински рудници, односно емисии од ископување на руда и емисии од јагленовите пластови после ископувањата. Како што се забележува на графикот, доминираат емисии на метан во овие емисии. Исто така, тука се вклучени, меѓутоа со помал процент, емисиите од рафинирање на нафта и од нивниот удел е помал и од загуби при пренос на природен газ. Она што е значајно да се нагласи тука, дека со подобрувањата на упатствата од 2006 година, кои беа направени во мај 2019 година, се воведе емисионен фактори за CO2 емисии од овие категории на ископување на јаглен, кои беа вклучени во овој инвентар. Претходно беа емисии само на метан и НВО, сега има и пресметки на емисии на CO2, меѓутоа сепак нивниот удел се уште е мал во гледано во вкупните емисии, фугитивни емисии. Трендот на намалување што се забележува на графикот е резултат на намаленото производство на рудниците на јаглен во последните години. Сега би преминала на секторот индустријски процеси и користење на производи. Во овој сектор се опфатени 7 подсектори, меѓутоа во нашиот инвентар, според упатствата на IPCC се 7 подсектори, во нашиот инвентар се вклучени емисиите од како резултат на индустријските процеси во металната индустрија, минералната индустрија и исто така емисиите како резултат на користење на субститути на супстанциите кои го осиромашуваат озонот. Од делот на производствени индустрии кои се вклучени, кои се анализирани во овој инвентар, релевантни за емисиите од индустријски процеси кај нас се минералната индустрија и металната индустрија. Од минералната индустрија пресметани се емисиите од производство на цемент, производство на вар, производство на стакло, како и од други процеси што користат карбонати, како што се производство на керамика или други користење на сода карбонат. Доколку некој има од институциите кои се поврзани со овие индустрии, сакам да нагласам дека тука направивме во инвентар претходно по ажурирање на податоците пред 2005 година, на тој начин што беа земени податоците од извештаите за
посебните публикации за индустрија од Државниот завод за статистика од 90-та година па наваму. Така да подетално беа разработени емисиите и производството, емисиите од производствените индустрии, од процесите во овие производствени индустрии, и согласно беа усогласени секој од категориите спрема НЦ-кодовите кои и нивните промени со текот на годините, за да се обезбеди конзистентна серија на влезни податоци за пресметка на емисии од овие сектори. Од металната индустрија најголем удел има производството на феролегури, потоа е производството на железо и челик. Исто така во целата временска серија, анализирајќи ја целата временска серија, имаме емисии и производство на алуминиум, кој се јавува поинтензивно до 2003. После 2003 со помал интензитет некаде се јавува до 2012. Производството на олово и цинк имаат прекин во 2003. Меѓутоа, во последните години, спрема извештаите од статистика, повторно се забележува производство на олова и во рамките на овој двогодишен извештај, вклучено и тоа, земено и тоа во предвид во пресметките за емисиите на стакленички гасови. Од аспект на користење на производи, како што кажав, се пресметуваат емисиите од користење на субститути како замена за супстанциите што го оштетуваат озонот, и тоа поконкретно субститути кои се користат во уредите за стационарните уреди за разладување, како фрижидери и клима уреди. Податоците, како што знам, податоците за овие емисии, за пресметка на овие емисии ги добиваме од Министерството за животна средина и просторно планирање, преку увозот на тие гасови кои содржат флуор, F-гасови, и колку што знам, постои можност спрема инвентарите да се подели тука емисиите да се пресметат и за мобилните уреди за разладување, меѓутоа кај нас сето тоа е репортирано под овие стационарни уреди, бидејќи увозот на овие гасови се вкупно се гледа. Значи, понатаму, како можност, во следните инвентари за подобрување, можеме да се обидиме да овој дел да го поделиме на уреди за стационарно разладување и уреди за мобилно разладување, како подвижни камиони, ладилници или клима уреди во автомобилите. Од аспект на гасови, од емисии на гасови, конкретни стакленички гасови од овој сектор, како што се гледа и од графикот, во првите години каде што доминира емисиите од минералната индустрија и од металната индустрија, се забележува зголемено учество на CO2 емисии и во одреден удел се забележува до 2003 година, како што кажав, емисии на ПФЦ како резултат на производството на алуминиум. После 2000 година се овозможува увоз на субститутите како замена за субстанциите кои го осиромашуваат озонот, па кога почнува тој увоз се менува и уделот на емисии, каде што се забележува зголемен тренд на ХФЦ гасовите, кои приближно во овој период од 2000 до 2016 година растат за речиси 50%, или нивниот удел во вкупните емисии од секторот индустријски процеси и користење на производи во 2016 достигнува околу 37%. Како што напоменав и претходно, податоците, категориите се усогласени спрема НЦ-кодовите со цел да се обезбеди конзистентна серија на влезни податоци за пресметка на овие емисии. Сега би го замолила колегата Александар, ако може да продолжи, дали да му возможам пристап или да продолжам јас со презентацијата, само да ми каже.
Само секунда, мислам дека Пале рече дека сака да каже 2-3 збора пред да продолжи Александар. Пале? Да, благодарам. Значи, јас сакав само да објаснам зошто секторов отпад го ставаме во сите три инвентари. Значи, во минатото имавме кога ги презентиравме работилниците со кои што сакаме да ги презентираме инвентарите на стакленички гасови, обично целото внимание се насочуваше кон секторот енергетика. Меѓутоа, останатите сектори, како што е земјоделие, шумарство и промена на користењето на земјиштето, отпадот и транспортот, кој што сметаме дека е важен, иако тука се смета како дел од енергетиката, треба да добијат посебно внимание. Сега, секторот отпад, од друга страна, па е врзан со сите овие сектори, бидејќи сите тие создаваат на некој начин отпад или придонесуваат кон емисиите во овие стакленички гасови, и затоа сметавме дека е важно да се поврзе и да има презентација за отпадот во секој од оваа серија на вебинари. Иако кажав на почетокот дека секторот отпад во моментов придонесува со околу 6% во последната година во вкупните емисии на стакленички гасови, тоа е еден од секторите кој што има нагорен тренд, растат емисиите од овој сектор и во многу блиска иднина може да очекуваме и значително зголемување на овие емисии. Овие емисии сега на отпад се двојно поголеми од 90-та, а за само 2 години имаме пораст од 6% од емисиите на овој отпад. Најголем дел во рамките на овие сектори кои што ги обработуваме денеска доаѓаат од цврстиот отпад, емисии од цврст отпад и од отпадни води. Александар ќе каже нешто повеќе, а понатаму можеме во дискусијата да дискутираме ако имате некои прашања или да ги напишете во чет боксот кој што се наоѓа во десниот агол. Ако евентуално не го гледате, доле има едно облаче под кое што пишува чет, можете да го притиснете и на него ќе се појави во десниот агол една рамка каде што може да пишувате прашања. Повели Александар. Добар ден на сите. Само да направам. Ако може да ми се овозможи да направам шер на скринот. Само да прашам дали е окей, дали се гледа? Да, се гледа, Александар, добро. Окей. Како и сите сектори кои што ги спомна Верица претходно, енергетика и секторот индустријски процеси и секторот отпад, има повеќе подкатегории кои што придонесуваат во емисиите на стакленички гасови. Овде се пред се депониите за цврст отпад и имаме два типа на отпад овде. Имаме комунален отпад и индустријски отпад. Понатаму имаме емисија од согорување на отпадот и тоа имаме два типа на согорување. Едно е согорување на отпадот контролирано, да го кажам, согорување на отпадот, односно инсенерација, а второто е отворено горење на отпадот, односно спалување на депониите. Понатаму има биолошки третман на цврстиот отпад. Овде е опфатено само компостирањето, додека анаеробната дигестија не е опфатена во овој инвентар, затоа што немавме доволно податоци, меѓутоа во следниот инвентар кој што ќе биде изработен, ќе биде опфатена и анаеробната дигестија од постројките за производство на електрична енергија од биогаз. И на крај имаме емисии од третман и испуштање на отпадни води. Овде влегуваат две подкатегории, тоа се отпадни води од домакинствата и отпадни води од индустријата. Она што сакам да го кажам на самиот почеток е дека имаме голема разлика на емисиите
во третиот двогодишен извештај за климатски промени споредено со вториот двогодишен извештај за климатски промени во секторот отпад. Кога се изработуваат вакви документи каде што имаме голем број на влезни податоци, има и голем број на емисиони фактори кои што беа спомнати, кои што придонесуваат, односно за да се пресметаат емисиите, како што кажа Павлина на самиот почеток, ние вршиме пресметка на емисиите на стакленички гасови и тоа се прави кога имаме емисиони фактори и activity data или тоа е количина на отпад и така натаму. Со секој нов извештај кој што го правиме, ние правиме одредени подобрувања во односно на претходните извештаи кои што биле направени, затоа што имаме и подобри влезни податоци. Ако секторот отпад во двогодишниот извештај, вториот двогодишен извештај за климатски промени учествува со 19% во вкупните емисии, сега учествува со некаде околу 6% во вкупните емисии. Или во апсолутни бројки изразено, во вториот двогодишен извештај сме имале околу 2300 гигаграми емисии од отпад, а сега имаме некаде околу 550 до 600 гигаграми емисии на отпад. Меѓутоа, неспорен е фактот, како што кажа и Павлина, дека имаме раст на емисиите во секторот отпад. На што се должи ова разлика во секторот отпад? Пред се должи на тоа што имаме подобрување во влезните податоци, односно имаме country specific податоци кои што се користени, за разлика од вториот двогодишен извештај, каде што голем број на податоците кои што беа користени беа дефолтни податоци, односно податоци кои што се дадени во самиот софтвер од страна на меѓународниот панел за климатски промени и UNFCCC. Од каде доаѓаат емисиите на отпад? Односно како се врши, од каде доаѓа најголемата промена во емисиите? Најголемата промена доаѓа од депониите, односно од емисиите од депонии, како што реков овде влегуваат комуналниот отпад и индустрискиот отпад. Направена е промена во делот на, значи за пресметување на емисиите потребно е да имаме број на жители, отпад по жители, колку депонии, колку од ѓубривото оде на депонии и така натаму. И овде се подобрени податоците во делот на составот, коригиране составот на самото ѓубриво. Тоа е направено според новите извештаи, односно новите регионални планови за управување со комунален отпад. Емисиите во отпадот се зголемени некаде за околу 50% во 2016 споредено со 90 година, а во однос на 2014 година имаме зголемување некаде за 6%. Најголемо учество имаат емисиите на метан, односно CH4, со околу во континуитет некаде околу 91-92%, а на второ место се емисиите на азотните кои што учествуваат од 7 до 8% и на крајот се емисиите на CO2 кои во последниот период се зголемуваат како резултат на пред се на спалувањето на отпадот и на инсенерацијата. Како што реков, депониите на цврст отпад, значи имаме индустријски комунален отпад, овде најголем дел од емисиите доаѓаат од комуналниот отпад, околу 90%, и од индустријскиот отпад, што не беше случај со вториот двогодишен извештај за климатски промени, каде што најголем дел од емисиите доаѓа од индустријскиот отпад. Сега што се промени? Се промени, значи методологијата за пресметување беше така да дефолтната методологија беше дека ако бруто домашниот производ расте, 50% колку што е бруто домашниот производ, толку се создава количина на отпад во индустријата. Меѓутоа, според податоците од Државниот завод за статистика, ние креиравме некоја наша методологија, меѓутоа користејќи ги податоците од Државниот завод за статистика, кои што кажуваат дека таа рата не е 50%, тука изнесува негде 15 до 20%. И врз основа на тоа, дојдовме до податоци дека индустријскиот отпад учествува некаде со околу 10% во вкупните емисии од депониите за цврст отпад.
Кај комуналниот отпад, како што реков, главни влезни податоци се колку количина на отпад е создадена по глава на жител, и тоа е некаде околу 370 килограми по глава на жител во просек во последните 3 години. А 90% од вкупниот комунален цврст отпад се носи на депониите. Меѓутоа, треба да се напомене дека во овие депонии не влегуваат само регуларните депонии, туку влегуваат и оние некатегоризирани депонии. Значи имаме 3 типа на депонии, со некатегоризираните, односно имаме 4 типа на депонии. На овие 4 типа и некатегоризираните се вклучени овде, за разлика од вториот двогодишен извештај, каде што некатегоризираните депонии, односно ѓубривото кој што се фрлаше на некатегоризираните депонии, не се пресметуваше во овој дел, туку се претпоставуваше дека све она што оде на некатегоризирани депонии се спалуваше, односно беше отворено горење на отпадот. Овде морам да изразам голема благодарност до Маријан и Елена, кои што ни помогна многу во делот на податоците, затоа што Маријан имаше податоци, да кажам, од терен, кои што укажуваа на тоа колку комунален отпад се согорува. Исто така, составот на комуналниот отпад, како што реков, е одреден врз основа на регионалните планови за управување со отпад. Втората категорија е биолошкиот третман на цврст отпад. Овде имаме податоци само од 2011 година, а овие податоци земаат од Министерството за животна средина и се однесуваат на компостирање. Овие количини се многу мали, како што може да забележите, тоа се во границите на 1 тон по 1 тон CO2 еквиваленти. Согорување и отворено горење на отпадот, значи све она што останува од количината на отпад која што се создава, значи ако 90% се носи на депонија, 10% од количината на отпадот е претпоставено дека согорува. И имаме исто така согорување на отпадот кој што доаѓа од депонијата Дрисла, каде што се согорува медицински отпад. Согорувањето од Дрисла учествува некаде со помеѓу 2 и 3% во вкупните емисии, додека отвореното горење на отпад учествува со околу 97% во емисиите. Она што е доста интересно е дека имаме континуитет на зголемување на емисиите, или споредено со 90-та година имаме зголемување за 2,5 пати на емисиите од оваа категорија. И на крајот имаме собирање и третман на отпадни води. Овде имаме две подкатегории, значи отпадни води од домаќинствата и отпадни води од индустријата. Од домаќинствата емисиите се пресметуваат врз основа на бројот на жители и овде нема некое големо поместување. Меѓутоа имаме варијација во однос на отпадните води од индустријата во зависност од тоа дали индустријата е активна или неактивна. И она што го спомна и Верица, направено е големо методолошко подобрување, затоа што категориите кои што прво имаме поголем број на категории сега во однос на вториот двогодишни извештај за климатски промени, и направено е поврзување на категориите со НЦ-кодовите, за да може да имаме некој континуитет понатаму. Меѓутоа, наидовме на проблем кога направивме поврзување со НЦ-кодовите, затоа што тие НЦ-кодови, односно национална класификација на дејности, за да биде појасно, таа национална класификација на дејности е менувана со текот на годините, така да имавме одреден проблем кој мислиме дека успешно го решивме кога се враќавме со потој, затоа што направивме ревизија на целата серија од 90-та до 2016 година. Емисиите од овој сектор, како што видовме од оваа категорија, како што видовме на самиот почеток, се втори по придонес после депониите. Ви благодарам на вниманието. Помислам дека можеме да преминеме на прашања доколку има прашања. Благодарам, Александар. Прашање од Теодора. Добро, ова е повеќе како благодарност за целиот тим, со насока да се размисли како целиот овој процес
прибирање на податоци, нивна обработка и дистрибуција да се стави во институционален контекст во идниот закон за климатска акција. Мислам дека Павлина рече дека сака да постави некое прашање. Само момент. Але повели. Да. Па не повеќе како прашање тука, еве додека им дадам време на другите да размислат, да направам едно кратко резиме на целата ова презентација досега во рамките на овие сектори. Голема благодарност и од мене и до Александри, до Верица и до целиот тим, зашто навистина со задоволство можам да кажам дека имаме добар инвентар. Не е совршен, секогаш има место за подобрување, но податоците се квалитетни и навистина се заснуваат на квалитетни влезни податоци кои што се собираат во многу институции и на добра соработка меѓу самите институции. Значи, мојот коментар е во насока со ова што го кажа Теодора. Значи, добар инвентар се заснова на добра соработка меѓу институциите, бидејќи енергетиката и индустриските процеси се сектори кои што највеќе даваат емисии на стакленички гасови. Многу е важно да се користат квалитетни податоци. Значи, при подготовката на инвентарите имаше фантастична соработка со Државниот завод за статистика, добра соработка со Министерство на економија, бидејќи енергетските биланси се согласија кои што беа различни порано енергетскиот биланс на Министерството за енергетика и на статистика. Имаме добра соработка со приватниот сектор, значи поради таа соработка бевме во можност да направиме неколку национални емисиони фактори. Меѓутоа, факт е дека нашите емисии растат. Значи, во повеќето сектори растат. Некои намалувања доаѓаат само поради, например, тоа што немаме доволно јаглен, па се намалува производството на јаглен и имаме поголем увоз на електрична енергија. Меѓутоа, емисиите што се намалуваат во некои сектори, например во домаќинствата, може да бидат резултат и на добри практики кои што и политики кои што државата ги применува и како резултат на кои емисиите се намалуваат. Сега Сузана почна нешто да пишува, дали можеби не е подобро да ја вклучиме да може да го постави прашањето? Да, сега. Сузана, повелете. Не слушате? Може би можела Теодора да ја вклучиш, Сузана изгледа нема можност да... Момент. Елена Николовска има прашање дали овие податоци ќе бидат представени во поедноставена форма. Да, значи ние секогаш се трудиме да овие податоци понатаму бидат представени на начин кој што е разбирлив за сите. Ќе бидат податоците на инвентарот ставени и на Националната платформа за климатски промени МК, ќе бидат ставени и на вебсајтот на Рамковната конвенција за климатски промени, во рамките оние инфографици кои што се подготвени од претходните извештаи кои што се однесуваат на инвентарот ќе бидат или ревидирани или ќе се изработат нови, така да за тоа дополнително ќе бидете известени. За кратки видеа се уште не сме размислувале, но не се исклучува можноста и за тоа. Теодора? Не те слушаме. Додека се вклучи Теодора,
Елена има уште едно прашање, дали може заедно со представувањето на податоците да има и предлози за намалување на стакленички гасови за секој сектор? Да, но тоа е дел од друг процес, односно од облажување на климатските промени, и тоа ќе биде готово кон крајот на месецов. Така да тие два процеси на известување, односно подготовка на инвентари на стакленички гасови и насоки и предлози за нивно намалување ќе одат заедно во рамките на третиот двогодишен извештај за климатски промени. И кој што ќе биде наскоро готов и кој ќе имаме нова влада, ќе треба да го усвои официјално да биде поднесен и до рамковната конвенција за климатски промени. Теодора, не ја слушаме. Значи, она имаше еден коментар. Би сакала да укажам дека констатациите треба да се стават во контекст и на унапредени методологии, односно, можеби порастите се последица на подлабински анализи и подобри влезни податоци од порано. Да, значи, како што спомена и Александар и Верица, кога секој нов инвентар кој што се работи вклучува многу подобрувања, не само во однос на влезни податоци, туку и во однос на самата методологија или начин на подетален можност да се користат подетални податоци. Кога станува збор за инвентарите, кога се прават промени, она што они го кажуваа како конзистентност на серии, тоа значи дека сите овие податоци не може да се пресметаат за само една година. Значи мора да се најдат или податоците за сите години или да се направи на некој начин екстраполација или нивно подобрување и во минатото. Меѓутоа можеби за ова повеќе ќе може да кажат Александар или Верица. Можеби не е лошо, Пипа, да ги вклучиш и двајцата, па кој од нив ќе може нека одговори повеќе во однос на длабинските анализи и подобрите влезни податоци. Можеби они би можеле да сумаризираат. Не знам. Тука се, да. Да. Океј. Во однос на, значи, како што рековме и како што спомнав и во секторот отпад, прилично работи се подобрени. Еве, Верица може да каже и за секторите енергетика и IPPU, па можам да кажем подетално по тоа и за отпадот, што гледам дека Антонио има уште едно прашање за отпадот, па ќе се надоврзам право и на тоа прашање. Да, токму тоа, како што ја каже и Пале, конзистентно што подразбира, значи доколку имате се повеќе дисагрегирани податоци во поновите и биланси и што е и случај кај нас во енергетските биланси од статистика, треба тоа да се рефлектира и ако веќе ги земаме тие во поновиве пресметки, што е и доста добро со оглед на тоа дека особено за користење на горивата, како што се дизел горивата за транспорт и нафта за ложење, кои имаат различна калорична вредност. А со тоа и нивото на емисии спрема калоричната вредност би било различно. Значи, со вакви дисагрегирани податоци се подобрува прецизноста на податоците, подоверливи се, но со цел да биде методолошки оправдано, треба да се обезбеди конзистентна серија со вакви детални податоци и наназад, значи за сите години кои се опфатени со извештаите за инвентари. Така да, како што беше нагласено преку усогласувањето со тие НАЦЕ кодови, се овозможи, користејќи ги податоците од билансите од ИЕА и од Државниот завод за статистика, ИЕА беа земени како извор во годините кога немаше публикации како енергетски биланси од Државниот завод за статистика, се направи обид, што претходно не беше случај во претходните двогодишни извештаи, ваква дисагрегирана серија на податоци за сите подкатегории, особено во секторот производствени индустрии и градежништво, кој го фаќа делот за енергетика, меѓутоа и во индустријските процеси, кај производството во металната индустрија, особено во минералната индустрија. Значи, се направи дисагрегација и се овозможи
целата серија да се продолжи наназад до 90-та година, да имаме без потреба да применуваме некои од методите како што се интерполација или екстраполација, бидејќи со усогласувањето по НЦ-кодови успеавме овие податоци да ги извлечиме од извештаите на Државниот завод за статистика. Секако во оние години каде што дел од категориите не се репортираат, тоа се многу малце, како што е користење на содиум карбонат, со цел да се овозможи таква конзистентност на податоците, значи да нема прекини во серијата, се користени некои од методите кои спрема упатствата може да се применат како екстраполација, интерполација и други слични методи. За отпадот се можеш да продолжиш. Вака, пред да кажам за отпадот уште еднаш, јас би сакал да кажам дека целиот овој процес подлежи на проверка, односно имаме специјално развиена процедура, значи имат едни кои што внесуваат податоци и други луѓе кои што независно од тоа ги проверуваат внесените податоци и изворите на податоци. Во самиот тој процес често пати доаѓаме до заклучоци дека одредени податоци не се добро внесени или изворите на податоци треба да се променат. Така, во вториот двогодишен извештај за климатски промени беа нотирани неколку забелешки од оваа проверка. Во овој или можности за подобрување, во секој инвентар има посебна глава каде што велиме можности за подобрување во следните инвентари. Така да голем дел, околу 70% од она што беше дадено како забелешка, односно можност за подобрување во претходниот инвентар, сега е подобрено. Дали тоа се влезните податоци, како што кажа Верица, билансите се ревидирани од 90-та па до 2016 година. Во IPPU исто така имаме ревизија, но имаме и методолошки подобрување, некаде е подобрување на самото ниво. Претходно ако било Tier 1 ниво или ниво 1, сега е подетално Tier 2 развиено. За секторот отпад, сите препораки кои што беа дадени во вториот двогодишен извештај за климатски промени овде се имплементирани. Уште еднаш ќе се навратам на некој од нив. Значи тоа беше прво колку отпад оди на депониите. Значи тоа е како податок ревидирано. Понатаму имаме составот на самото ѓубриво. Податоците кои што претходно се користеа во инвентарите беа, како што кажав, дефинирани, односно дефолтни вредности за ова подрачје од Европа. Меѓутоа, сега врз основа на регионалните планови за управување со отпад, не само што се направи ревизија на составот на отпад, туку се додадоа и некои нови категории, ево, например, пелени. Претходно немавме пелени во инвентарите, сега постојат и пелени во овој инвентар и некои други категории. Понатаму, она што го спомнав во индустријата врз основа, затоа што сега самиот Државен завод за статистика има многу подобри податоци во делот на отпад во индустријата и во отпадни води, и користејќи ги податоците кои што ги имаат за отпадни води и податоците во отпад во индустријата, ние направивме подобрување во овој дел. Она што можеме за следно да го кажеме како можност за подобрување е тоа што отпадот во индустријата кој што оди на депонии, велиме дека самата методологија кажува дека тоа не треба да биде од целата преработувачка индустрија, туку само од некои гранки во индустријата. Ние моментално не можевме да направиме дисагрегација на целата серија од 90 до 2016 година на преработувачката индустрија, за да ги одвоиме само оние гранки кои што се потребни за поголемо ниво на прецизност во податоците. Ние сега користиме Tier 1 и можеби со Државниот завод за статистика во следниот период ќе пробаме да направиме дисагрегација на целата количина на отпад од 90 до 2016 година. Така да, тоа е она што се трудиме во секој извештај да одиме напред во однос на известувањето. Благодарам, Александар. Бидејќи Министерството за животна средина и просторно планирање, кое што е одговорно за националните политики за отпад, освен за климатски промени,
Сега исто во фаза на подготовка, промена на законски стратешки документи, имплементација на подобрени мерки околу регионалното депонирање на отпадот. Дали Ана би сакала можеби да кажеш неколку збора? Али, извини, дали сега ме слушате? Да. Се слуша. Фала, окей, ме поправи од Мејц. Фала Богу. Значи, добро. Значи, друг требало друг. Дори? Не, продолжете. Ова беше само да проверам дали ме слушате. Се извинувам. Дали Ана би сакала да кажеш неколку збора во однос на националните политики на Министерството во однос на отпадот и како би можеле да се вклучиме? Пепа, дали можеш да ја направиш на Ана unmute? Ме слушате? Да. Здраво на сите. Ако официјално ме слушам веќе. Јас прво имав едно прашање, па после можеме и да продискутираме. Што ви значи разликата во однос на она колку отпад е депониран и на какви депонии? Во однос, по мене, би било добро да се зема која количина на отпад е создадена. Затоа што разликата помеѓу, како ги кажувате во презентацијата, неконтролирани или... Ние имаме нестандардни депонии и така ги препознаваме и во законот. Значи, стандардна депонија е депонија која ги исполнува тие минималните услови за да може да добие дозвола да биде депонија, што значи од аспект сега на стакленичките гасови, контролирана емисија на метанот. Ние таква депонија во моментов немаме во државата. Тоа значи дека независно дали е на контролирана како дрисла, која е полулегална да речеме, има одредена контрола, меѓутоа во однос на метанот нема, што е најбитен стакленички газ кога зборуваме за отпадот. И оние што ги викаме нестандардни, значи комуналните депонии кои што се користат од страна на општините во моментот, нема никаква разлика и со оние ѓубришта кои ги нарекуваме или диви депонии, популарно кажано сега, кои што граѓаните едноставно го испрлаат отпадот. Значи помеѓу сите овие три категории да ги кажеме на депонии, условно кажано, што а не се депонии, нема никаква разлика во тоа како се емитува, односно нема контрола на емисијата на метанот. Значи кај нас е појдовно она што треба, мислам и во овој инвентар да се земе создавањето на отпадот. Бидејќи како сакате земете, создадениот отпад е тој што го создава метанот, а ние немаме контролирана емисија на ниту една локација каде што се отстранува отпадот во земјата. Тоа прво. Може да одговорам или? Да, може, баш сакам да знам. Да, во ред ви благодарам на прашањето, мислам дека ќе разјасниме многу работи со ова прашање. Значи, кога зборуваме, сосема сте во право кога рековте дека имаме една, да ја речеме, стандардна депонија, тоа е Трисла и останатите сите влегуваат во една друга категорија на депонија. Меѓутоа, кој е проблемот, односно што е методолошки кога зборуваме за отпадот, односно се пресметува метан корекшн фактор за секоја депонија. И сега, како се пресметува тој метан корекшн фактор? Тој метан корекшн фактор има одреден коефициент за стандардна депонија, како што е Трисла, а има други коефициенти за другите депонии. Кога зборам за другите депонии, направена е разлика помеѓу нестандардни депонии плитки, нестандардни депонии длабоки. Значи, тоа е разликата кога зборуваме за останатите депонии. Некатегоризирани, не знаеме дали се плитки или длабоки. Добра. Е така. А Дрисла како ја третирате? Како плитка или длабока? Како? Дрисла како се третира? Кога и таа е самата нестандардна? Дрисла се третира како менаџирана депонија. Сега сваќам дека прашањето на Ана е во таа смисла, дали Дрисла треба всушност да влезе во не како се викаше, некатегоризирани? Не може да влезе Дрисла во некатегоризирани, затоа што ако се земи онаа стратегија од 2006 година, понатаму е нели правевме ние во третиот извештај за климатски промени посебна студија за отпадот, каде што депониите се поделени, како што реков, на менаџирани депонии и неменаџирани депонии, плитки, длабоки, и на крајот имаме категорија која што се нарекува некатегоризирани депонии. А што подразбирате под менаџирани депонии? Тоа е проблемот, што овдека од аспект на... Мислам, не се разбираме,
Така? Да. Има голема разлика во однос на процесот на создавање на метан. Дали е плитка депонијата, дали е длабока или на крајот имаме покривање на самата депонија. На дрисла отпадот се покрива, така? Да. Значи не може да се Тоа создава... не значи дека не се создава метан. Не, Апсолутно. поред. Затоа што Така е. немате третман. Тоа не значи, меѓутоа процесот на создавање на метан од таа депонија е различен отколку процесот на создавање на метан од некоја друга депонија. Точно. Така, тоа е разликата. Значи разлика затоа што самата методологија работи на принцип колку е процесот на полураспаѓање на ѓубривото и колку метан би се создало во тој процес на полураспаѓање. И сега ѓубривото кое што се создава на депонија, односно кое се носи на депонијата Дрисла, каде што имаме покривање на тоа ѓубриво, со некоја друга депонија каде што немаме покривање, процесот на распаѓање на ѓубривото и создавање на метанот е различен. Да, само тоа Да. значи времето е различно. Времето, да. Не би се сложила за количината. Разликата е само во времето на создавање. Така е, количината си е количина како количина е важна, меѓутоа за да знаеме колку точно ќе се создаде метан во одредена година, мора да знаеме и каков е типот на таа депонија. Да, не би Затоа валјда корекционите фактори се различни, Ана. Заради времето и токму заради тоа и факторите се различни. Да, дали е длабока депонијата или е плитка депонијата, многу влијае врз овај процес на полураспаѓање и создавање на метанот. Добро, тоа јасно е дека е така, меѓутоа пак мислам дека треба да се земе во предвид дека апсолутно имаме неконтролирани депонии. Ниту една не е контролирана од аспект на емисиите, затоа што немаме вие кој што викате менаџирање или управување со депонијата подразбира контрола на гасот. Ние такво нешто немаме. Со самото поклопување, древно поклопување, што се случува на Дрисла, само се компактира отпадот и се покрива, тоа не значи дека вие го немате метан. Не го имаме, апсолутно го имаме. Не викаат они дека го нема, Ана. Се разбравме, добро, јас сакав чисто само да... И убаво прашање и од технолошка гледна точка, да. Да, кога зборуваме уште за некатегоризирани депонии, ако видите во извештаите кои што ги изготвува Државниот завод за статистика, значи имаме количина на отпад, имаме како што спомнав претходно дека околу 370 килограми на жител се создава отпад, по бројот на жители ја дава количината на отпад. Државниот завод за статистика кажува во своите извештаи дека не целата количина на отпад се собира од комунални претпријатија, односно дека околу 75 до околу од 72 до 77% годишно во зависност од годината се носи на депонии. Сега оној останатиот процент ние велиме дека оди на некатегоризирани депонии. Тоа е разликата. Значи дека и таму се емитува, тоа сакам да речам. Да, и таму, апсолутно и таму се емитува. Значи од целиот отпад што е создан се емитува. Извинете, некатегоризирани вие ги рачунате ние што си ги нарековме диви депонии. Диви депонии, така е, диви депонии. Добришта кај што се создаваат заради тоа што граѓаните не ја добиваат услугата едноставно. Да, токму така. Да, добијат, има и така. Токму така. Добро, ние имаме направено и таков инвентар и податоците можеме да ги споделиме. Јас мислам дека ги споделував со некои од вашите соработници, Марија Песопале. Имаме направено по региони и инвентар на значи овие комунални нестандардни депонии кои треба да ги затвориме и оние останатите ѓубришта или диви депонии. Можеме и тоа да го споделиме ако сакате и тоа исто се рангирани спрема типот на дали се опасни, помалку средно опасни или ниско опасни и на кој начин ќе ги затвараме. Добре, нема проблем. Дали, Ана, би можела нешто повеќе да кажеш во однос на тоа каде ги гледаш корелацијата на политиките, како некои од овие препораки би можели или се веќе влезени во новите стратешки документи за отпад? Самото тоа што ние целта да воспоставиме прво регионален систем, што значи затварање на сите овие нестандардни депонии, изградба на една стандардна депонија по сите прописи, што значи првенствено добра подлога, третман секојдневен на отпадот, покривање и управување, собирање на метан, депонискиот газ и управување со истиот во иднина создавање и на енергија во прво време, инаку во прво време веројатно ќе се гори само затоа што нели понеопасен е така да се запали отколку да се испушта директно
овој метанот во атмосферата и управување со отпадните води од депониите. Тоа кога ќе го направим, тоа ние веќе во сите стратешки политики, и во новите закони, и во националниот план за управување со отпад сега што го подготвуваме. И во таа смисла ќе имаме и контрола и ќе имаме и подобри влезни податоци со новиот систем, се надевам. Јас сакам да прашам, Ана, извини вака сега, ако сме во иста зграда, технолошки гледано, ако е покриена, нели, ако е стандардизирана, како што е нашата цел, ќе има побрзо, да речам, гниење и по доставање. Сега, дали нашиве проекти предвидуваат и за фаќање на метанот? Вака, да. Предвидуваат, се разбира. Значи, тоа подразбира стандардна депонија. Цевковот кога се гради со цевковот кој што ќе го собира метанот и ќе го носи. Така, значи во тоа е всушност, во тоа е мерката, ова Павлина што прашува, тоа е мерката. Всушност да се врши за фаќање, а не само покривање и... И не само тоа, предвиден е и третман кај регионалните депонии, ќе имаме и предтретман на отпадот. Целта ни е постепено да воведуваме... Да го намалиме, така. Прво, примарна селекција. Така. Значи, барем да го одвоиме отпадот на мокра и сува фракција. Односно, ќе имаме оне делот од пакување што е, и ќе имаме еден органскиот отпад со останатите резидуи. Тој ќе оди на депонијата посебно. Со посебни возила, на тоа и работиме уствари. Всушност и затоа и толку споро оди, затоа што се потребни многу средства. Значи целта е всушност и намалување на органската фракција во отпадот, така? Кога ќе биде органската фракција ќе биде третирана со самиот третман на ете ги мерките, Павлина. Значи индиректно преку се тоа се всушност мерките што прашуваше и Елена и кои што невладиниот сектор би требало да помогне. Се извинувам, Ана, што ти упаднав. Меѓутоа јас како гледам целисходноста на инвентарот. Инвентар заради инвентар апсолутно е потребен, токму заради овие последици кои што можеме да ги изведеме како заклучоци. Значи, невладин сектор ве повикувам, дајте од сето ова сега што го коментираме да направиме како пораки, кои што всушност придонесуваат за да се намалат климатските промени. Апсолутно нас не е тоа потребно, зашто гледате каков отпор имаме од граѓаните. Кога ќе обезбедиме средства, имаме обезбедено средства за два региона, 18 општини опфаќаме, источен, североисточен плански регион, плюс Свети Николе, и граѓаните имаат отпор затоа што едноставно не разбираат што е депонија. За нив е депонија ова сега што го гледаат. Значи, кога би имале една депонија, затоа и не го користам терминот, најчесто го викаме нестандардни депонии или ѓубришта, затоа што тоа не се депонии. Па дури ни Дрисла не е депонија по пропис, затоа што немате третман на депонија. Дрисла имала на времето таков цевковод изградено за опфаќање на депонискиот газ на метанот. За жал е срушен во минатото. Тој систем и не функционира сега. И прво што треба да направи новото јавно предпријатие, веќе се во подготовка со апликацијата за интегрирана еколошка дозвола, не може да зема дозволата докога не го воспостава тој систем. Тоа е јасно. Водата, покривањето, подлогата и опфаќањето на газот. Тоа се основните параметри за. И од друга страна граѓаните со селекција и намалување на органската фракција. Намалувањето на органската фракција може да биде, тоа се препораки кои ги имаме во првиот план за Waste Prevention план за намалување на отпадот. Не е донесен, што треба законот да донесе направо. Но и селекцијата е поважна, не само што нормално тенденцијата прва во хиерархијата нели не намалувањето на отпадот. Меѓутоа, органската фракција да се селектира, за да може да се искористи, затоа што метанот е и добар енергенс. Од една страна е опасен стакленички газ, но од друга страна искуството покажува дека во Европа се користи и такако овој газ за добивање на енергија, или за топлина, или за енергија. Но знаете што е проблемот? Ние да го собереме. Ни требаат едноставно средства за инфраструктура, тој треба негде после да се дистрибуира. И така натаму. Тоа се чекори кои што понатаму ќе ги превземаме. Дајте прво да ги изградиме овие стандардни депонии, да го воспоставиме системот за собирање. Ако треба во прво време ќе го гориме метанот, како што и сите прават, и во Европа истото се прави ако не можете да го искористите. Зашто треба да имате и некоја економија на обем, тука треба да има големи количини на метан за да може да се искористи, знаете. Тоа е идеално за тоа, бидејќи е голема и го опфаќа Скопскиот регион. Така да имаме многу чекори, ние еве вака ќе соработуваме, ќе ви доставуваме
се што или Да. Имам Ана уште две што ви прашања. значи вас од нашите податоци што ги собираме. И друго што сакам да кажам околу отпадот, оваа бројка од 350 кг по жител или некад имаме 700.000 годишно на ниво на територија, тука е вклучен голем дел од овој отпад и градежниот шут, зашто така го пријавуваат. И тој не можете да го рачунате тука во... Тоа е инертен отпад, едноставно не влијае на овој начин како што влијае другиот отпад. Така да и овие бројки со кои што манипулираме, ни се пак искалкулирани, како да речам, се некои не се измерени. Единствени мерени вредности во смисла на квалитет на отпад имаме во регионалните планови, таму каде што е вршено вистинско мерење на отпадот и делење по фракции. Ана, имам неколку прашања уште само. Извини, Пале, морам да го објаснам ово уште еднаш, мислам дека не се разбравме. Значи, Добра. вака се, количината на отпад е едно, меѓутоа фракциите во отпадот се сосема друго. Значи, врз основа на регионалните планови за управување со отпад, ние сега направивме country specific каков е составот на отпадот. Така? И ова го променивме. Значи, имаме колку храна има, колку имаме... Јасно ми е, затоа и се промените во извештајот. И се промените, и затоа имаме и промени во вкупните на крајот емисии, затоа што се... Така е. Да. Така да ни беа доста користни плановите, регионалните планови, за да можеме Гледаме дека најголем повеќе од 50% со мали разлики од стапување по региони, отпадот е органски што го создаваме ние како држава. Тоа е зависи нели од бруто домашниот производ. Немате вие толку отпад од пластика, хартија, нели отпад од пакување, имаме повеќе органски отпад што го создаваме во граѓани на ниво на држава збор. Да. И на тоа треба и да се фокусираме. Ево гледам некаде околу 75, околу 35% е оној пластичен инертен отпад што го викаме, останатиот е органски отпад. Тоа е за цела држава некако. Да, така е. Од 30 до 40 се некаде тој отпад од пакување, па после се дели на пластика, хартија, метал, дрва. Многу интересен сектор за обработка и стварно заслужува дополнително внимание. Да, сметам дека и така придонесува во емисиите на стакленички гасови, особено ваквото неконтролирано, да речам, депонирање, не е ни депонирање, отстранување. А да не одиме понатаму и да не ги помешуваме и попсови, колку придонесува и за... Апсолутно, со неконтролираното горење, депониите нас не се горат намерно, не се палат, тие се само запалуваат, баш ради метан. И тогаш имаме па зголемени емисии на овие органскиве соединенија. Тоа е исто така и така страшно. Што никој не зборува и сите се само на PM честици ориентирани, кои што се всушност во многу голем процент и инертна прашина. Затоа треба да малку треба вниманието и на овие што се невидливи загадувачи да се посвети. Овите никој не ги зема, особено овие органскиве, затоа што тие се на пониски температури и вие ако имате горење на отворено, мислам, апсолутно, многу е страшно тоа што ни се случува. Уште две прашања. На загадувањето на воздух, само што тие не се мерат параметри за жал, овие органскиве. Дали протокот на податоци кој што го спомена дека ќе доаѓа од регионалните депонии во иднина, дека ќе има многу мерење и слични работи, каде ќе одат тие податоци? Дали е тоа Така сега, согласно со новиот закон, како го предвидуваме, сакаме да воспоставиме регионални структури. Значи, останува сега останува собирањето и транспортот на отпадот на јавните комунални предпријатија кои што се функционираат во рамките на една општина. Тие само го собираат отпадот како и досега и го носат до трансфер станици или директно до локацијата кај што ќе биде депонијата. Трансфер станиците, претоварните станици кај што ќе се носи отпадот и тоа со две различни возила, бидејќи ќе имаме две различни канти, жолта и зелена канта. На претоварните станици ќе има две посебни контейнери или бункери ќе изградиме кај што ќе оди еднава фракција на селектиран отпад и оваа другава што ќе биде органска фракција измешана со други остатоци, значи не органска од храна и секаков вид на отпад измешан што се создава од домаќинствата. И третата фракција ќе ни биде зелениот отпад, тоа во втора фаза се обидуваме да обезбедиме, имаме предвидено возила, значи оној зелениот отпад кој што е чист може да се користи за компостирање.
Бидејќи овој органски не можете да го користите за компостирање, загаден и не можете да го вратите ниту во земјоделие, ниту да се користи за нешто. Тој може да се користи само да се отстрани прописно на депонија и да претходно да се искористи гасот од него за добивање на енергија. Сега, овие, да се вратам на управувањето, претоварните станици и регионалните депонии ќе бидат управувани од регионални предпријатија. Во моментов се јавни предпријатија, се формираат како јавни предпријатија, што не значи дека во иднина може да биде и приватен сектор да влеза. И овие регионални предпријатија ќе рапортираат до регионалните центри по регион, а исто податоците за собраниот и транспортиран отпад преку тие транспортните формулари ќе бидат доставувани до овие регионални канцеларии. Овие регионални центри ги викаме или единици за регионално управување со отпад, предвидени се да бидат во постоечкиве центри за развој на планските региони, бидејќи постојат веќе како институции, да не ги оптоваруваме општините со формирање на некои нови тела кои што пак треба да се плаќаат, административни какви и да се. Значи во рамките на овие планскиве региони, регионалните центри за развој, ќе има едно оделение кое ќе ги прибера овие податоци и практички ќе го контролира и ќе го мониторира овој систем на некој начин и сите прибрани податоци ќе ги доставува до Министерството за животна средина. А до статистика? Ќе доставува некои податоци или вие ќе комуницирате? Статистика независно може да се ги собира како и досега, зашто статистика независно од нас доставува прашалници. Па имаме после споредба на податоците. Ние собираме како Министерство посебно податоци, статистика посебно. И имаме различна методологија на обработка, колку што знам од колеги од Македонскиот информативен систем. И уште нешто што би сакала еве повеќе информации, бидејќи во иднина се повеќе ќе биде присутно, се повеќе се градат пречистителни станици за отпадни води. Да. И таму се создава известна количина на мил. Така е. Таа може да се намали, да биде што е можно помала, имат нови технологии со кои што може делот таа мил да се користи, например, за компостирање или за други работи. Како е кај нас регулирано? Компостирање е многу тешко што се работи за отпадни комунални води, таа во секој случај не може баш така, но може да се користи како извор на енергија. И ние законот за управување со отпад и тој отпад го регулира. Ќе видиме понатаму, имаме една стратегија што се правеше во рамките на ИПА проект во секторот води, па ние ќе прифатиме и веќе ја ставивме и како дел управување со милта или со тињата, е дел од националниот план за управување со отпад, новиот сега што го направивме 2020-2026. И е добро, целта е да се користи како енергија. Меѓутоа, пак треба да се исуши таа, за да може да се користи како енергија. Сушењето ќе бара па додатно користење на дополнителен енергенс. Природно не знам дали ќе може баш така да се суши. Така да има тука доста работи, доста анализи. А и така и таа е значајна во придонесувањето на стакленичките гасови, тињата. Благодарам многу. Дополнителни прашања нема. Сузана од статистика даде коментар дека е многу корисна презентацијата и дека они ќе треба да прават сметки на емисии, да пресметуваат емисии во воздух, кои што ќе се развиваат за прв пат во Државниот завод за статистика и кои што треба да прераснат во редовно известување и дека за тоа ќе им бидат потребни податоците од овој инвентар на стакленички гасови, загадувачки супстанции, така да се радуваме на дополнителната и успешна идна соработка со Државниот завод за статистика. И Елена се согласува дека треба да има со невладиниот сектор комуникација за инвентарот и дека многу корисна информација дека ќе има зголемени емисии од секторот отпад, за да се објасни дека мора да има намалување на отпад по домаќинството. Јас мислам дека нема дополнителни прашања. Дали Дори сакаш уште нешто да дополниш или може да го затвориме вебинар? Може да се затвори. Благодариме. Добро. Симона, дали може, она се јави за збор, дали може да ја дадеш Пепа кратко само и да затвориме? Здраво на сите. Само кратка рефлексија од моја страна во насока на како граѓаните може да разберат за што станува збор.
и да бидат, да ги прифатат овие планови кои очигледно се во многу напредно ниво. Би рекла дека мислам дека е многу важно да се, кога се зборува за третирање или управување со отпадот, да се биде транспарентен во начинот на докаде ова води. Значи, ако зборуваме за третирање на отпадот за понатаму кој може да биде корисен како енергенс или што би значило тоа за нив, како тоа ќе ги подобри нивните животи, дека тоа ќе придонесе за циркуларна економија и слично. Мислам дека тоа е многу битно да се биде транспарентен и да се гледа и по генералната слика и да се споделува со сите граѓани, бидејќи така ќе има поголемо разбирање и може да се дојде до ситуација кога тие ќе го бараат ова на некој начин. Толку од мене. Благодарам. Значи, јас можам да заклучам дека сме на добар пат, дека добрата соработка меѓу институциите и добрите влезни, се подобрите влезни податоци ни овозможуваат да имаме добра основа со која што ќе планираме намалување на емисиите и на стакленички гасови, меѓутоа и на многу други гасови. Ви благодарам на сите за учеството. Овој вебинар ќе биде снимен, снимката ќе ја споделиме со вас и ќе ја пратиме и на оние останатите кои што не можеа да се приклучат денеска во дополнителен мејл, и ако имате некои прашања, значи го споделивме со вас инвентарот на стакленички гасови, ако имате некои забелешки или коментари, во мејлот што ќе ви го пратиме ќе биде даден уште една недела, например до крајот на месецов, за да евентуално пратите некои дополнителни забелешки или коментари на содржината на инвентарот. Ви благодарам многу на сите и се слушаме. Поздрав. Поздрав. Поздрав, пријатно. Пријатно. Пријатно.